Во ред е законот, Министерство сигурно има малку и подетални информации зошто ова се носи, сигурно е потреба на некој. Меѓутоа, проблемот околу оваа регулатива останува во делот што јавните претпријатија не објавуваат вакви извештаи транспарентно на своите веб страници. Подобро е тука да се направи анализа зошто тоа не се објавува и после роковите, иако тоа е законско регулирана материја. На мене ми е сосема јасно, затоа што јавните претпријатија прават загуби и едноставно не сакат тоа да многу транспарентно го истакнат. А причините сме ги збореле во многу ситуации, едноставно тоа е партизација на јавните претпријатија и така натаму и така натаму. Очекувам Министерството малку посериозен однос во однос на образложение на законите, потребата на законите. Тоа се кратки рокови, од 20 дена се пролонгира на 35 дена, од 30 дена на 35 дена. Меѓутоа, не не удостојува Министерството со поквалитетни информации, за да едноставно ние носиме квалитетни одлуки, дали има потреба или нема потреба од носење на некој закон. Ќе го расправаме овој момент и во понатамошните постапки ќе го дадеме нашето детално мислење со амандмани. Благодарам.